Наводно живееме слободно, али не живееме слободно. Ние секогаш сме под ропство. Не сме уште навикнати. Не се 5 века, тоа се шест, седум и пред тоа не знам како живееле луѓето. Значи, за жал, за жал. Прво најважно образованието. Образованието број еден. Луѓето да се образуваат, да не бидат слепи и послушни на големите медиуми, кои што му го перат мозокот секојдневно, дека овие владеачки партии или опозицијата што има 20, 30 пратеници и повеќе и владеат во државата преку општините, преку општините и централна власт, се разбира, владата кој ја составува, дека тие се секогаш на власт. Овие три политички структури, значи СДС, ДПМНЕ, ДУИ, и гледаш, со нив собираат негде таму 50, 60 коалициони полтронски партии. Значи, тие се тие што нас не уништуваат, и автоматски ние како луѓе прво треба да се образуваме, мора да си писмен. Да имаш занает, дали си бравар, дали си електричар, дали си доктор, дали си учител, професор, судија, не е битно. Треба да се образуваш не само по диплома, не само да бидеш доктор на науки, да се образуваш овде во главата, во тиквата, ја што викам, за да размислиш, да размислиш зошто ова ни се случува, зошто имаме поданички, поточно робовски менталитет,